За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите салата мексикана. Празот ситно го сечкаме. Францускиот макдоналдс го сечкаме на парчиња. Киселите краставички ги сечкаме на парчиња. Лимонот го цедиме во цедалка. Во длабок сад ги ставаме иситнетата туна, исечканиот праз, парчињата кисели краставички, зрната граф, исечканиот француски макдоналдс и зрната пченка. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме лимоновиот сок. Додаваме маслиново масло. Промешуваме. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. На чинијата ја сервираме салатата мексикана. Украсуваме со три кришки лимон, три шери домати и два круга портокал свиткани во форма на осумка. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 15 минути. Добар апетит!